Добро утро и од мене во Слободен печат. 2 април, ден на лицата болни од аутизам. Колку државата е подготвена да се грижи за овие лица? Дали имаат доволно лични асистенти? Колку е подготвена да плати дефектолози и логопеди? Денес во утринската програма на Слободен печат разговараме со лица кои што се директно вклучени во целата програма. Гостинка ни е Ангела Чинговска, дефектолог магистар по специјална едукација и рехабилитација од Сдруженијето на граѓани за третман на лица со аутизам во мојот свет. Морав да го прочитам, бидејќи станува збор за малку подолго име. Најпрво, добро утро, ви благодарам што ја прифативте поканата од Слободен печат. Добро утро, драго ми е што почестена сум што можам да бидам гостин и да споделиме информации кои верувам дека ќе бидат од важност на овој ден и секој нареден. Да. Во принцип, за луѓето со аутистичен спектар се зборува само еден ден на нивниот ден, меѓутоа проблемите траат останатите 364 дена. Доколку имате лице во своето семејство, меѓутоа и во вашето обкружување, премногу е тешка борбата за тоа лице да се вклучи во системот. Потребни се, како што реков, премногу логопеди, потребен е систем во кој што ќе влезе тоа дете. Не може да се труди државата да ги вклучи во редовната настава, меѓутоа најголем проблем се личните асистенти. Оно што го имам како податок, да почнеме најпрво со тоа колку деца во Македонија има со аутистичен спектар, па и адолесценти и возрасни. И каква е состојбата, бидејќи од она што го знам, е секоја година бројката на деца кои што се раѓаат со аутистичен спектар е се поголема? На жал, немаме некоја точна листа, односно централен регистар, mm-hmm. кој може да го опише бројот и точната бројка на деца и лица со аутистичен спектар и воопшто со попреченост. Меѓутоа, гледајќи ги светските и европските преваленци на стапката на аутизам, застапеността на аутизмот од година на година, како што кажавте, се зголемува. Еве, скоро имаше податок споредувајќи со 2000-та година, кога бројката беше 1 на 100 живородени деца. Сега е зголемена за 317%, односно секое 36 дете има некаков степен на аутистичен спектар. Тоа ни укажува дека од ден на ден бројот се зголемува и рапидно расте и бара што повеќе ангажирање на целокупното општество. Спомнавте дека расте бројот. Значи, излегува дека секое 36 дете во Македонија има некаков спектар на аутизм. Да се поправам поточно. Ова е изведено од светски рамки, так, да речам, од Светската здравствена организација и слични статистики. Меѓутоа, не е во Македонија точно. Меѓутоа, споредувајќи таа статистика, доаѓи тука дека секојдневно расте бројот на деца со спектар, така што и кај нас и од секојдневната работа во ова поле и од секојдневното консултирање и контактирање со колеги и слични институции, бројот на деца се повеќе и побрзо расте и кај нас. Споменавме дека многу е тешко практично и неизвестно да се функционира за лица со аутистичен спектар. Државата, за жал, не ни е доволно подготвена да може да ги интегрира во системот. Цел товар паѓа на родителите. Се плаќаат приватно логопеди, дефектолози, се плаќаат дури и лични асистенти доколку еден од родителите не може да биде со детето. Каде е тука државата и што вие како центар во моментот може да понудите за лицата со аутистичен спектар? Почнувајќи уште од најрана возраст, односно уште од самото раѓање, родителите се тие кои оставени товарот тие да ги детектираат тие рани знаци на спектар, тие да се обратат на некоја стручна помош, што сметам дека тоа треба и би било правилно да биде во некој редовен скрин, каде што докторите и слични институции би го откривале тоа со некој редовен скрининг, каде што ќе бидат насочени родителите понатаму што треба да преземат. Со тоа уште во рана возраст, предшколска возраст, а понатаму и во школска возраст, каде што децата ќе знаат и со време ќе биде доделен тој личен асистент или само асистент во школото.
Така што верувам дека бројот на асистенти е мал во однос на бројот на деца и потребите кои ги има и се потешко е тоа и сметам дека не секогаш асистентите се спремни да одговорат на секојдневните предизвици со децата. Реално ние како центар и како здружение за поддршка и третман се вклучуваме највеќе во раната интервенција. Mm-hmm. Сега во процес ние отварањето во Ѓорче Петров и населбата Ѓорче Петров и центар за како социјален клуб за адолесценти. Mm-hmm. И сметаме дека најмногу можеме да влијаеме во раната интервенција, но што порано да го спремиме детето за во клупа и колку порано да го спремиме и да го подобриме целиот психомоторен развој за да може да одговара понатаму на секојдневието. Оно што како стручни лица можеме да го направиме, да даваме насоки на родителите, што треба да преземат околу раната диагностика, околу третманот, каде точно да се обратат и како да се однесуваат во домашни услови, а исто така и во училиштето, бидејќи не секој дете добива асистент, па даваме и гледаме да соработуваме и со наставниците и со училиштата колку што можеме да помогнеме во однос на насоките за работа во училница. Значи, кај нас, колку што ве разбрав, немаме рана диагностика на вакви деца. Се е оставено на родителите. Значи, доколку родителот забележи дека детето доцни со развој од прва до трета година, тогаш каде се обраќа? Кај матичните лекари и што понатаму? Значи, како тоа дете може да влезе во систем и да добие соодветен третман? Најчесто тоа оди точно преку матичните лекари, односно преку педиатрите. Mm-hmm. Доколку детето навреме биде заприметено од раните знаци, меѓутоа најчесто кога детето е прво родено нели во семејството, некогаш што е многу тешко и таквото забележување, односно таквата детекција оди многу покасна. Меѓутоа кога родителот го забележува тоа, се обраќа кај матичниот или кај педиатарот, односно и во периоди кога треба да се вршат оние систематски прегледи, исто така доколку се детектира, понатаму педиатарот треба во најмала рака да го пушти на некакво општ развоен скрининг, да се направи општа детекција на развојот, па да се увиди колку кореспондира календарската возраст со развојната возраст и оттука да може да се преземе имат понатаму чекори за ран третман, односно да се воведе третман. За жал кај нас многу е мал бројот на деца кои можат да се третираат на терет на државата. Се повеќе тоа останува на товар на родителите. И родителите се толку многу оптоварени, не само финансиски туку и емоционално и со носат голем товар на себе, а за да биде детето среќно треба да има родител кој не носи толкава стрес, така што и тоа како треба да им помогнеме и да бидеме отворени за сите родители. Да, меѓутоа свесни сме за секојдневието. Извинувам. Откако тоа дете нели веќе ќе влезе, откако ќе се детектира одреден спектар на аутизам, што со тоа дете понатаму? Вие како немаме дневни центри обезбедени од државата, а од друга страна велиме дека родителот треба да биде среќен. Да. Како може да функционира еден родител, прво финансиски, ако плаќа логопед, дефектолог, ако плаќа жена за или не знам, едноставно стручно лице да кажам, за да може да биде со тоа дете, за да може да отиде во банка, како тука го гледате решавањето, да кажам, на проблемот, иако е нерешлив практично, бидејќи премногу пари се потребни за да сите деца со аутизам се третираат, а од друга страна немаме ниту еден, или ајде да кажеме се бројат на прсти дневни центри, каде што или градинки, просто кажано за вакви деца, каде што ќе може ова дете да предстојува додека родителот ги заврши основните работи како пазарање, одење во банка или крајот на криштата и некој начин да може да се грижи за своето здравје. Токму тоа тука и најголемиот проблем нели кај во семејствата и справувањето со секојдневните проблеми каде родителот за жал најчесто тоа и мајката која и жртвува и својата кариера, да, и своето време. Да, тоа, како да го кажам, се откажуваат и од кариери, да. Така да и дополнително се зголемува и оној финансиски проблем кој што и претходно Абсолютно. Го имале. Абсолютно.
не сакам да звучи погрешно жртвување, сепак тоа е дете, родителот ќе направи се за своето дете, меѓутоа од друга страна се проблемите со финансиите. И најчесто и родителот некој се случува да треба да седи во клупа, што сметам дека не е правилно и не е местото таму, или да треба да бара баба, дедо или некој од поблиското семејство за да може да биде со детето. Сметам дека алудирам тука во најмала рака. Мислам дека во системот за социјална заштита го има тој момент каде што има одмена на социјална, на семена грижа, каде што може да се воведе тоа. Меѓутоа тоа бара процедури, многу од родителите не се ни запознаени со истото, така што сметам дека треба да се отвараат и тоа како дневни центри каде што ќе помага, каде што ќе им се одмогна на родителите, каде што ќе им се помогне на родителите во таа насока. Исто така градинките, редовните градинки, сметам дека треба да имаат повеќе стручни лица кои ќе можат да работат со децата од најмала возраст, бидејќи зборуваме за групи каде што има 30 на деца на две воспитувачка и неговател што побрзо да направат. Така што нема кој е крив. Тука се едните и другите во право. Само сметам дека општеството и системот е тој кој треба да го реши тоа кога веќе воведуваме асистенти да бидат доволно во број и да бидат навремено спроведени. Колку имате ли некаков податок колку недостигаат во моментов лични асистенти, бидејќи тие се само за деца кои што се во школски клупи, деца кои што се во градинки немаат лични асистенти. Многу малку и од овие деца се примаат во градинка, барем она што го зборува моето искуство. Едноставно во државните градинки кажуваат дека немаат капацитет и тоа дете некаде до 6 годишна возраст, додека не влезе, додека не стигне практично да влезе во училишните клупи, оставено е повторно на родителите. Значи, две прашања имам, колку треба личен асистент во градинка да има, нели, знаеме дека зголемувањето на бројот на воспитувачи не може да се зголеми, бидејќи повторно финансиите се проблем, и колку лични асистенти недостигаат, бидејќи постојано читаме по социјални медиуми, меѓутоа и од лични искуства, дека личен асистент не добива секое дете со аутистичен спектр. Кога зборуваме за асистентите и за бројот, немам информации колкав број има, меѓутоа и секојдневното искуство со родителите знам дека многу од родителите кажува дека чекале, не добиле или го добиле во второ полугодие и слично. Меѓутоа во градинките еве да речеме и да не мора да бидат спроведени лични асистенти, барем во секоја градинка да има логопед и дефектолог, односно специјален едукатор и рехабилитатор, бидејќи еве чисто во пример во Охрид, на ниво на сите градинки има еден вработен логопед и еден дефектолог. Значи тој поминува, додека стигне од една до друга поминуваат месеци, каде цела што година поминува детето, да, поминува веќе во друга група. Ќе го заборавиме и детето, да, со кое треба да се работи. Барем да биде во секоја градинка да има одреден стручен тим кој ќе може да работи и да биде интегриран заедно во групата, можеби индивидуално доколку има потреба, да им даде во најмала рака насока на воспитувачите и негователите како да се справат со секојдневните ситуации, да бидат поддршка за родителите, да бидат поддршка за целиот систем, да бидат спроведени сите воспитни и образовни активности во градинката по одреден ред. Што е бихевиорална интервенција? Да им објасниме, да го видов како податок, го користат многу и од родителите, и од здравствените работници, и од стручните, меѓутоа никој не го објаснува што практично значи ова за лицата со аутизм. Бихевиоралниот третман во суштина значи третман кој оди во насока на давање на пример истакнување на вештини за соодветно однесување во дадена ситуација. Најчесто, еве тука ќе го спомнам, екранизмот. Децата од мали се изложени на различни видови електронски уреди. Бидејќи, ако видиме дека детето има доцнење во развој или слично, најчесто им се попушта, ги добиваат сите работи веднаш и сега, или од секојдневното изложување на самиот екран се тоа добивање на еден клик. Да, каде што се лачи невротрансмитерот допамин, кој дава постојано награда за детето и тоа бара одново и одново, и кога ќе се
справиме, кога ќе дојдеме да се справиме со реалноста, детето нема трпение да чека, не почитува наредби, бидејќи тоа е научено да ги добива работите одма и сега. И се уват оние моменти на добивање на тантруми, на нервоза, на плачање силно, и родителите се немојкни да се справат со истото, дури и да не е причината електронскиот уред. Најчесто знаат децата да имат, живееме во тешко време, кога и времето на самата работа и секој дневието прави голем притисок, каде што не се одвојува многу време за надвор, за природа, не се одвојува време за со самите деца, и тука децата стануваат, ајде да речам, разгалени, нели, доста не е соодветно однесувањето во дадена ситуација. Токму тој бихевиорален третман овозможува правилен начин, односно учење на вештини со кои детето ќе се справува соодветно и ќе реагира соодветно во дадена ситуација. А тука, значи, имаме АБАТА, како бихевиорална терапија, нели, каде што после секоја правилно спроведена активност детето треба да се наградува, односно тоа е позитив реинфорсмент, каде што се наградува за точно направената работа. Исто така, детето во меѓувреме треба да се води, не секогаш знае што е точно, тоа е сепак дете кој треба да се научи. Така што ние со помош на физички или вербален поттик го насочуваме што треба да направи, а потоа за истото и го наградуваме. Самиот реален третман е еден голем чадор кој опфаќа голем број на техники, кој верувам дека сите ние користиме методи и техники, инаку тоа е една цела наука која сочинува бихевиоралната терапија. Така што со помош на наградување го водиме детето што е оно што треба да, како правилно да се однесува во следната ситуација, бидејќи тоа не знае како. Кога ние го насочуваме што е правилно, повторно го имаме тоа лачење на допомин, каде што вика, да, јас можам повторно вака, се чувствувам убаво, секојаш детето треба да биде пофалено. Додека ги имаме оние несакано однесување, тоа треба да го игнорираме и да не му даваме многу на значење, бидејќи колку повеќе се дава внимание на тоа, детето смета дека тоа е правилен начин на однесување. Ајде една препорака до родителите. Кога треба, бидејќи се е оставено на родителите, како треба да препознаат кој е патот каде треба прво да се обратат и што понатаму? Алудирам уште од најмала возраст, нели, уште кога детето се развива, кога треба, кога му се зборува на детето, Да, тоа ми беше, можеме ли некаков водич, пример, до 12 месеци основни зборови кои треба да ги знае, да кажеме до 18 месеци, да направиме некаква таква паралела, бидејќи секако би им била од корист на родителите, посебно за оние кои што имаат првородено дете. Ајде веќе за второто и третото имаат некакво искуство. Точно. Уште од најмала возраст, кога детето се раѓа и доаѓа на овој свет, нели, почнува да учи од сите сензации и дразби кои доаѓаат од надвор. Значи, кога мајката зборува, детето треба да одговори со насмевка. Додека таа зборува, тоа треба да го имитира движењето на устните на мајката, да се врти секогаш кога ќе ја види. На некој 6 месечна возраст детето треба од непознати веќе да се крие, да се срами, да бара спас кај мајката и слично. Значи, кога гледаме дека детето не реагира на нашиот глас, кога не одговара со насмевка, доколку видиме доцнење во моторичкиот развој, на ненавремено седење и заодување некада до првата година, ако тоа не си игра, не посегнува по подадената играчка, не се врти на види каде си, не ги има оние игри на криење и барање, тогаш тоа е некој аларм, ран аларм, кој ни кажува дека треба да бараме некоја стручна помош. Или после првата година, доколку детето, првата, втората година, доколку детето почне, одењето е на прсти, редиме одредени предмети во низа, имаме некои репетитивни, стереотипни однесувања, манеризми со рацата. Така што доколку тоа го примети родителот, би требало да се обрати кај матичниот лекар, односно кај педијатар, детскиот педијатар, кој сметам дека треба да го насочи на некоја развојна евалуација.
обшта развојна еволација која со која ќе го споредиме календарски, која ќе споредиме календарската возраст и развојната возраст на детето, и со тоа ќе увидиме колку детето одстапува од таа календарска возраст што е очекувано општо за типичниот развој. Кога ќе го увидиме тоа, ќе може да го насочиме родителот на соодветен третман во зависност од потребите што треба и во зависност од нивото на развојот на детето. Дали тоа ќе треба повторно да се контактира клинички психолог, да се контактира психијатар, доколку има некои невролошки знаци, може би и невролог, да се спроведат дополнителни диагностички методи, односно раната диагностика алудирана и на специфични скрининзи, како што е АДОСот или слично, за да може да се увиди целосната слика на детето и со тоа да се има детални информации да се пренесе и на родителот што понатаму и што треба да се презема. И за крај, колку е доволен додатокот кој што го добиваат родителите и за да може детето нормално да добие логопед, дефектолог? Знам дека е минимален, мислам дека некаде околу 7000 денари добиваат или повеќе, да, во моментов сега. Колку покрива, колку третмани може да покрие со тоа, дали една, се да не карикираме со бројки, меѓутоа дали тие пари се доволни само за една недела во месецот да може да се покријат трошоците за родителот? Може би не една недела, ќе биде повеќе од недела, меѓутоа сепак тоа нема да биде доволно, или ќе биде доволно само за третманите, меѓутоа што останува за суплементите кои ги прима, за дополнителните насока даваме, за генетски испитувања, за дополнителните дополнителни диагностички методи како ЕЕГ, скрининг тестови, дополнително, значи каде се тие во тие финанси кои се добиваат. Сметам дека средствата не се никогаш доволни и трошоците се секогаш се поголеми. Јас верувам дека тоа е голем стрес за родителите кои секојдневно го доживуваат. Така што апелирам до тоа да може да се направи нешто повеќе околу тоа, бидејќи родителот верувам дека чувствува дека е сам. И верувам дека треба да се, дека можеме и да работиме на тоа, да се зголемува јавната свест, да можеме ние како општество да помогнеме во најмала рака, во поддршка и прифаќање и дополнително во финансиска гледна точка, особено ако тука се вклучи нели државата како висока институција. Госпоѓо Цачинковска, ви благодарам многу за гостувањето во Слободен печат. Се надевам дека ова барем малку ќе ја подкренеме јавната свест и дека лицата со аутизам нема да останат само на да се дискутира за нив само на нивниот ден. Вие, почитувани гледачи, останете со програмата на Слободен печат, следите на веб изданието и секако очекувајте го издавањето на Весникот. Ви благодарам.